И преку социјалните медиуми и преку настаните кои ги организира и поддржува, како и на средбите со надлежните, членовите на ПОСКО го истакнувале значењето на денот без автомобили 22 септември. Пораката е барем еден ден граѓаните да пробаат како да се живее во град со помалку активни автомобили на улиците. Барем еден ден градот да диша, а луѓето да поминуваат пеш, на велосипед или со јавен превоз. За да се обезбеди тоа, во градот треба да се затворат клучните сообраќајници за автомобилски сообраќај, и тоа во текот на целиот ден или што е можно повеќе часови. При тоа да не најде на негодување од страна на граѓаните, потребно е навремено информирање за значењето на денот, неговите цели и активностите кои ги презема градот. Покрај добрата информираност за активностите кои ќе се случуваат во текот на самиот ден, улиците слободени од автомобили често стануваат простор за најразлични активности организирани од градот или само организирани. За граѓаните да дадат поддршка на еден ваков ден, важно е да бидат убедени дека градот се движи во вистинска насока на одржливост со транспортните политики. Поточно, реалната промена во инфраструктурата и символичната преку ваквите настани мора паралелно да се случуваат. Факт е дека граѓаните не се доволно запознати со значењето на овој ден, но исто така и дека не се посветува доволно внимание доколку вистински се испромовираат активностите и нивното значење. Сигурно поддршката нема да изостане. Затоа Кочани може барем еден ден од 365 во годината без автомобили. И после толку години дел од населението не е добро информирано за одржувањето и значењето на денот без автомобили, не е изградена свест и поддршка. Можеби краткото трајање на настанот од 1 до 2 часа и сведувањето на денот без автомобили на велосипедска парада со автомобили, досегашните ефекти се мали. Како подсетување, денот без автомобили подразбира забрана за движење на автомобили на клучни сообраќајници. Тој треба да биде промовиран како прослава на здравиот транспорт во целиот град и треба да бидат повикани сите граѓани да се приклучат со пешачење, возење велосипед, користење јавен превоз во текот на целиот ден. Улиците се јавен простор кој не постои само да бидат искористени од моторни возила. На денот без автомобили, граѓаните ќе видат нова страница од својот град, а локалните власти најконкретно ќе охрабрат употребата на одржливи модели на транспорт. Тој ден улиците ќе дишат.